Независните листи за советници и градоначалници кои новиот локални избори ќе бидат во рекордно најголем број како никогаш досега, можат да им ги пометат сметките на партиите, смета политикологот Горан Шибаковски. Вели овие избори ги одскокнуваат од она што досега сме навикнати да го гледаме. Самите независни кандидати исто така бегаат и од монополот на политичките партии, сметам дека тоа може нормално да ги помати сметките, како што кажавте, на големите политички партии и тоа може да биде изненадување, да речем, на овие локални избори, кои што понатак ќе го одредат и другите политички текови. Аналитичарот Петар Арсовски, појавувањето на независни листи за кого ова е феномен кој се појавува на секаде на Балканот, го објаснува на овој начин. Заради тоа што има предходно една стагнантна ситуација на две големи партии. Така беше случајот со Миро Церар во Словенија, со Мост во Хрватска и така натаму. Мислам дека помали се веројатностите дека независните листи се појавуваат од лични интереси. Поверојатно е дека се појавуваат поради тензијата која постои помеѓу двете големи партии, делумното разочарување и потребата за нова понуда. Според Арсовски, на локалните избори независните листи, односно третите партии, може да ги помотат сметките на двете поголеми партии само за советничките листи. Каде моделот е пропорционален и каде постои можност да се појават на повеќе места независни советнички листи или советнички листи на трети партии, кои всушност ќе го прават мнозинството во советите. И во таа смисла ќе можат да влијаат на политиките. Во однос на изборот за градоначалници, кои се бираат според мнозински модел, смета дека тоа е речиси и невозможно. Бидејќи многу е мала веројатноста, без многу невозможно, да во вториот круг на градоначалнички избори влезат било кои други кандидати, освен кандидатите на двете поголеми партии во таа општина. Шибаковски пак очекува интересна кампања. Пред се тоа ќе биде во оние, да речем, градови каде што имаме кандидати кои што повторно го бараат поддршката од своите гласачи и веќе настапуваат како независни кандидати. А секако има некое незадоволство, дали тоа е од матичните партии од каде што претходно произлегувале, но сигурно и го познаваат теренот. Според Државната изборна комисија, 25 независни кандидати за градоначалници ги собрале потребните подписи, додека за листи за советници 57 групи избирачи. Од Охрид, за Гласот на Америка, Мики Трајковски.